Почитувани битолчани и граѓани на општина Битола, ќе ви набројам неколку точки кои се најголемите загадувачи во општина Битола и јас како ваш градоначалник зошто би се залагал. Број еден точка, најголем загадувач на општина Битола е градоначалникот Коњановски со советот. Затоа што 4 години беа на власт и ништо немаат направено за Битола. Ова е брука, јас не знам и зошто се кандидираат повторно да бидат во функција на градоначалник. Нека ви е на чест. Второ, најголем загадувач во Битола е Рек Битола. Скоро 50 години не труе. Рек Битола има производство на милиони, милиарди, извинете, милиарди, милиарди електрична енергија во вредност, а немаат пари да постават филтери. Ние ќе ги поставиме заедно со советот. Јас како градоначалник и советниците. Исто, ние сме против депонијата за смртта, поточно регионална депонија, каде што 18 општини сакаат да ни донесат депонија. Да не зборувам за ѓубрето. Зар не ти е срам, градоначалниче, заедно со господјата претседател на советот, вака Битола да оставите? Па срамота е кога зборуваме како ќе го решиме проблемот со Битола со ѓубрето. Па ставете еден добар директор во комуналец, ќе го реши проблемот. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто.